Најлошата година во историјата, кога зимата траела 365 дена. Позната како година без лето, 1816 година била навистина најстрашната година од постоењето на метеоролошката документација. Ова е година што во историјата останала запаметена како она во која сите 12 месеци биле зимски. Сѐ почнало во март, а јануари и февруари биле просечни, но тогаш температурата почнала опасно да опаѓа. Во април и мај дождот не престанал, во јуни и јули наместо сонце паднал снег, а мразот бил секојдневен. Планетата чекала лето, но едноставно тоа не дошло, туку по зимата дошла есента, а потоа повторно зима. Овој пат била проследена со огромни поплави, особено во Европа. Немало објаснување за овој феномен. Дури во 1920 година американскиот научник Вилијам Хамфрис изнел хипотеза која сѐ уште е прифатена од повеќето климатолози. Имено во април 1815 година вулканот Тамбуру на островот Сумбава во Холандска Источна Индија, односно денешна Индонезија, еруптирал и исфрлил огромна количина вулканска пепел во атмосферата. Земјоделството било на колена, а цената на храната се зголемила за 10 пати. Мразот ги уништил сите посеви, а гладот што следувал започна цела низа злосторства, социјални немири и протести низ целиот свет. Бидејќи студот ја парализирал северната хемисфера, монсуните ја опустошиле јужната. Наскоро следела една од најсмртоносните епидемии на тифус во историјата. Мртвите се броеле во десетици илјади.